За премиерот Димитар Ковачевски, прашањето на намалување на функционерските плати треба да дојде со решение кое ќе направи фер вреднување на работата на секого. Треба да се дојде до решение кое што ќе направи фер вреднување на работата на секого. Тоа е едната опција, а другата опција е да се оди во сосема спротивен правец и да се прави популистичко решение, од какви што две популистички решенија, двете паднаа на Уставен суд. Едното беше кога беа замрзнати платите на функционерите и кога секретарка во АЕК имаше поголема плата од, пример, министер за финансии или од председател на држава или од председател на влада. Другото решение беше кога се отиде исто така во уште една крајност, а тоа е кога се кажа функционерите ќе земаат минимална плата, а Уставниот суд исто така го поништи, бидејќи во државата постои систем на плати кој што не може да биде дерогиран. Гледам различни изјави, го видов и министерот Османи што кажа, и јас согласувам со министерот Османи, бидејќи луѓето работат за плата. Има некои што кажуваат дека би работеле без плата, ја во човек што работи без плата не верувам. За намалување на функционерските плати треба да се испочитуваат законските регулативи од два закони кои регулираат оваа материја, појасни Ковачевски, а на која моментално работи работната група. Така да, кога ќе биде подготвено решението од страна на работната група, тогаш ќе може да разговараме за конкретното решение, кое што ќе треба да биде прифатено од пратениците и од сите кои што ги спомнав, големи групи на избрани и именувани функционери кои што се платени согласно со овие два закона, не еден закон.